За 31 јануари 2022 година е закажана шестата седница на Советот на општина Кочани, која ќе се одржи во салата на Мултикултурниот центар со предлог дневен ред од 32 точки. Првата се однесува на предлог плановите за запишување на ученици во прва година во општинските средни училишта Љупчо Сантов и Гошо Викентиев во учебната 2022-2023 година. Втората е давање согласност на одлука за утврдување на висина на вредноста на бодот за исплата на плата на вработените во КЈП Водовод. Потоа извештајот за работењето на комуналното јавно претпријатие Водовод за 2021 година и планот за работа активности на КЈП Водовод за 2022 година. Петата точка е давање согласност на одлука за промена, зголемување на цената на метар кубен геотермална вода. Потоа информацијата за чистењето на одводните канали и речните корита на подрачјето на општина Кочани во 2021 година и предлог планот за 2022. Предлог одлука за утврдување просечни плати на градежно и земјоделско земјиште на подрачјето на општина Кочани за 2022 и извештајот за извршување на буџетот на општина Кочани за 2021 година, четврт квартал. Правилникот за изменување и дополнување на Правилникот за уредување на начинот и условите на доделување на финансиска помош на социјално загрозени граѓани, жители на општина Кочани, за набавување на лекови кои не се наоѓаат на позитивната листа на лекови, како и за обезбедување карта за превоз за лекување во здравствена установа надвор од градот Кочани и карта за превоз за лица сместени во специјализирани установи надвор од градот Кочани. Последните пет точки се однесуваат на предлог решение за разрешување и именување членови на Управниот одбор и на Надзорниот одбор на КЈП Водовод, предлог решение за разрешување и именување членови на Управниот одбор на Детската градинка Павлина Велјанова, на библиотеката Искра и на Училишниот одбор на Средното општинско училиште Љупчо Сантов. Седницата ќе започне во 10 часот.